во соработка со основното училиште Крсте Петков Мисирков од Битола, организираме настан по повод 110 годишнината од унифицирањето на албанската азбука и битолскиот конгрес. Навистина сум среќна што денес сум дел од овој настан и како координатор на овој проект сакаме да упатиме една пријатна порака до сите граѓани на Република Македонија дека јазикот е душата на еден народ. Кога еден народ има јазик, тој народ знае да пишува, знае и да чита, ја има и својата култура пред со која што култура знае да се представи пред другите народи и другите различни етнички и национални заедници. Па, ако се вратиме во 1908 година, значи во неконзулски период на градот Битола, можам да кажам дека преродбениците не случајно ја избрале ова дестинација, бидејќи Битола од секогаш представувала една културна дестинација и доста безбедна за тој период. Така да тие 50 делегати кои што доаѓале во овој предел, едноставно сакале да направат една азбука со која што ќе се представи албанскиот народ пред другите националности во светот. И можам да кажам дека тие преродбеници едноставно ја имаат таа проевропска визија која што, за која што денес ние како граѓани на Република Македонија тежнаеме кон тие патишта, за евроатлански патишта.